Добар ден на сите. Јас би се заблагодарил од мое име, од името на Советот, од името на граѓаните на општина Велес за присуството на министерот за спорт Борко Ристевски после 20 години барање на граѓаните. И можам да кажам дека после 44 години од изградбата на овој стадион и нова атлетска патека се случува целосна реконструкција. Се работи за реконструкција на атлетската патека на стадионот на нашиот познат фудбалер Зоран Паунов од Велес. Ова инвестиција која што Министерството за спорт ја реализира, изнесува преку, околу 20 милиони денари. Отварањето ќе биде и работите се одвиваат навистина во едно забрзано темпо, благодарение до економскиот оператор за одличната соработка. Мислам дека пред почетокот на летото оваа атлетска патека ќе ја пуштиме и во употреба и ќе биде даена на користење на сите оние граѓани, клубови, атлетски, рекреативци кои што сакаат да рекреираат и професионално да се бават и се бават со атлетиката.